Со манифестацијата "Другарувањето со книгите ни е песна", што представува фестивал на децата, книгите и музиката, Општинската библиотека Искра од Кочани го одбележува 2 април, меѓународниот ден на литературата за деца. Присутните ученици и други гости ги поздрави координаторката на проектот Магдалена Кочовска, виш библиотекар во Искра. Подршка на манифестацијата даде и ВД градоначалникот на Кочани Венко Крстевски. При тоа беше нагласено дека се работи за фестивал што се реализира 14 години и има благородна цел да го промовира пишаниот збор меѓу најмладите. Книгата многу често се споредува со светлината, затоа што и со едното и со другото може многу брзо да се стигне до било кое место на светот. Гледано и метафорично, таа ги осветлува и нашите мисли. Книгата се смета за едно од најголемите човекови достигнувања. Таа е мерило на времето, запишан траг за животот и состојбата на човештвото, но и патоказ за иднината. Во денешно време се поевидентни сознанијата во оваа ера на дигитализација дека младата читателска публика, односно децата, се повеќе се насочени кон телефоните и кон дигитализацијата. Меѓутоа, ние не се согласуваме со тоа дека само така може да биде, затоа што во текот на еден долг ден има доволно време да се истражува и на мобилниот телефон, но и да се чита книга. Овогодишното чествување почна со читање на меѓународната порака за книжевноста за деца, а потоа беа промовирани книгите наменети за најмладите. Мојот омилен научник Никола Тесла, човекот кој го измисли 21. век, и Алберт Ајнштејн во трамвајот на имагинацијата од Наташа Данчевска и Билјана Сердарска. Со изведба на музички композиции настапија и учениците од музичкото училиште Ристо Јуруков. Во програмата на фестивалот се промоции на книги за млади и деца, читање поезија и проза, средношколски парламент за зачувување на македонскиот стандарден јазик, ликовна креативна работилница и други содржини. Одбележувањето на 2 април, меѓународниот ден на литературата за деца, во Кочани беше поместено поради трагичниот настан во март годинава. Фестивалот на децата, книгите и музиката се реализира како проект од национален интерес во културата од областа на литературата и издавачката дејност на Министерството за култура. Поддржан е од општина Кочани, Ротари клубот Кочани Виница и компаниите Амфенол Технолоджи Македонија и Голден Текс. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.